По повод одбележување на Меѓународниот ден на литературата за деца во просториите на библиотеката Искра во Кочани, пред учениците од кочанските основни училишта беше промовирана едицијата Најдобрата кинеска литература за деца. Промотор беше Нове Цветановски од издавачката куќа Македоника Литера, кој имаше и литературна средба со учениците. Станува збор за едиција од 10 книги за деца кои се избор од најдобрата кинеска литература, која е богата и голема, а на овие простори и во нашата земја досега е малку застапена. Тоа е една литература која што нуди високи книжевни вредности, која што нуди книжевност со доста морални, со етички и вредности и која што е многу значања и мислам дека е многу важна и за нашите деца затоа што доаѓа од една цивилизација која што е најдолгата жива цивилизација во светот. Македоника Литера едицијата Најдобрата кинеска литература ја објави како копродукцијски проект со издавачката куќа од Пекинг Delfin Books. Тој ентологиски избор содржи 10 книги, всушност тоа се 10 тома или 10 тома со избори од творештата на најпознатите кинески писатели за деца. Тоа се најчитаните писатели, најнаградуваните писатели, писатели кои што се вклучени во училишната лектира во Кина, писатели според чии дела се снимани многу филмови, филмски серии, цртани филмови, писатели кои што се многу афирмирани, популарни не само во Кина, туку и во светот. Нивните дела се преведувани на многу јазици. Книгите од едицијата кои беа представени пред учениците претежно содржат раскази, бајки, басни и новели. На почетокот од секоја книга има заеднички предговор во кој што се дава една поширока информација за кинеската литература, а потоа секој автор има свој авторски предговор во кој што го образложува своето творештво. Секоја книга е илустрирана, а со тоа е прилагодена за детската возраст, но е водена сметка и тие книги да бидат соодветни за читателите во целиот свет. Инаку овие 2 дена во просториите на библиотеката Искра беше отворен продажен штанд со богата литература за деца на издавачката куќа Македоника Литера.